Ване Поп Златанов. Роден сум во село Тресино, околија Меглинско. Доста димува. Ташко Саров. Лучков, во село Плевна, Драно. Село Вамбелко, Костур. Чеган, село Нисја, егејскиот дел на Македонија, околија Врбовци. Ристо Тарулевски, село Сарбегово, село Бапчо, село Врбење, Ристо Мисир Доневски, село роден во село Бапчо, село Егејска Македонија, односно Костурско. Иванов Ташко, село Трешленковски, Лабров Ристо. Село Дъмбени, околија Костурска, Егејска Македонија. Ние сме Македонци. Ние сме чисти Македонци. Чиста македонска крв, комитска. Ние сме крв македонска. Македонка. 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 Македонец. Јас сум Македонец и православен. Македонка сум, православна. Македонец и православен. Православна Македонка. Јас сум Македонка и христијанка. Се знае само македонска. Македонска и нема друга. Македонка лично, права, чиста, не погрчана. Требаше да заминат децата бегалци, тоа беше по наредба на Централни комитет на привремената влада, за да се спасат тие деца од бомбардирањата и од сите било какви напади. А не беше тоа присило. Дали Комунистичната партија имаше, да речем, некој соработка со владините, таквие дека по тој начин да ги излажиме дека ги спасуваме, па да ги снема од тука. Можело и тоа да биде. Првото собирање на децата го направи Фредерика, сигурно со намера да ги спаси. Тие ги зимаше од селата од Егејска Македонија, од Грција и ги носеше на југот од Грција. И овие сега, Демократската армија на Грција, како контра удар, они викаат: „Добро, штом она ги собира, тогаш и ние ќе ги собереме“, и они направија поголема, помасовно собирање на децата, преку 30.000 деца. Кралицата Фредерика, она ги собираше сите мали дечиња, освен тогаш кога бега нашите бегалци, партизаните ги взема ваму, она сите ги праќаше по некакви домови и ги воспитуваше да се прават дека се Грци. После тоа, која жена раѓаше, отвара бесплатни градинки и таму исклучиво од сабајле до ноќа, исклучиво им збореа на грчки. Ако некоја детенце, мшко, женско, уз играњето збори некој македонски збор, одма родителот го викат. Вашето дете денес рече некоја реченица, вика, непозната. Значи, вие дома зборите, вика, друг јазик. И така ги заплашува луѓето. Татко ми во партизанство ни даде на знаење дека мораме да бегаме затоа што царицата Фредерики реши да ги собира децата и да формира некој логор за да ги воспитува на свој начин, како што они мислеа да прават. И затоа ноќе ние, без да, мислам, цел имот го оставивме, ноќе никој да не разбере, со двете маски не натоварија, ја и помалиот брат Ристо, бевме качени на маските, не однесоа, се раздени времето, не однесоа во Попадија. Се сеќам дека кога спиевме ноќе на една ливада, имаше земјотрес, затресе и мајка ми дека побожни. Мислам, таму тоа време беа и луѓето побожни, се крстеше: „Господи, што е ово, земјата да не се отвори.“ Евакуацијата беше неопходна зашто самата Фридерики, пред тоа, повод беше тоа на Фридерики. Фридерики собра сите Грците од Ипир, за да не ги земат партизаните од 15 години нагоре, и таа направи логор во Атина. Од Атина после и фрли на некој остров грчките деца. Тогаш, кога дојде однов дојде закон, сите деца, мајките да ги спремат, зашто ќе дојде војската на Фридерики и ќе ги собери децата и немате назад да ги видите. А ние ќе ги носиме на добри места, таква пропаганда воде. Одењето на децата бегалци, значи од селото, беше организирано селски одбор, селски одбор кој беше под команда на службата на ДАК, на партизаните, и од селото требаше да заминат сите деца. И одевме по селата, прво ги организиравме местниот одбор, и ги викавме тие по децата, организиравме, дали сакате децата да одат, сакаме децата да одат, кои сакате мајки да бидат, тие жени што беа, што им е повеќе од семејството погинати или овие, тие да бидат мајки. И таа беше, слушај да ти кажем, таа беше најхуманитарна акција што сме ја направиле ние за време на војната. Од Царичини, Госно, Псоре и Лудово и носеме до там, може им собрано одзгора од 50 деца. И носеме таму, и после земаше друга група партизани. И едни и носеа во Албанија, едни и носеа во Југославија. И ние сега дека ни рекоа да ги спасиме децата, оти се очекува голема фамилија. И, ама и не може да речеш не. Кој ќе рече не? Така ни рекоа, јас бев лично. Кој ќе рече не и пуштам децата, тогај е на другата страна. И сега те става под ултиматум. Кај може речиш не и пуштам. Ги собра сите деца, никој не прашуваше дали сакаме или не сакаме. Ги собра помалите. Помалите деца, имавме деца, да ви кажам, и од 6 месеци, и од 3 месеци. Враци, поголемите враци ги носев. Другите за рака. Ке се фатвавме за раци и така одевме. Кога ги делеа децата, како јагнишчата, кога се делат од булук, од мајките. Ние плаче од ваа страна, тие од таа. Ма решиха, значи, ние после имаше втора група, во кошови па ги носеа. И земаа децата, селото остана пусто. Дојде време да заминат децата, што викат бегалци. Тоа беше наредба на партијата да ги спаси, така наречено така. Кој дете ќе бега само од 2 години? Али имаше мајки на секоја група и така со нив да ги чуват, како што е. А секоја група имаше посебна жена. Жените ги одбира, односно селскиот одбор, повеќе као, да речеме, сестра ми, момчето и погина во Шестево, као партизан, и сега да се спаси, значи, и сестра ми и две дечиња, беше одредена да биде омадарка, односно раководителка на групата, као мајка. Мајка ко мајка, вика: „Сине, ако сакаш да заминеш.“ Јас се бев радосен ко селско дете. После се предомисли, мајка ми ме избриша. Но сепак, по моја желба, сите деца, другарчиња заминуваат и јас доброволно се пријавив. Мајка ми, уствари, ме запиша. Сега тешко му беше на секоја мајка. Имаше неколку групи, околу четири-пет групи од нашето село, по 20 деца. А од Бапчур замина 240 деца. Од 0 години или од 2 годинки и нагоре до 14. Тргнавме, ова, нормално преку Мали Мади, зашто не можевме покрај Бистрица да одиме, бидејќи тука беше едно од главните упоришта на монархофашистите на, ова, планината Тровица, Троица, Тровица ја викавме ние. И одевме по снег, по, ова, многу тешки, ова, услови. Во три наврати беа евакуирани децата од Бапчур, организирано. Еден од партизаните, задолжен од ДАК, да не води по пат, каде се одеше низ планина, па Желево, Преспа, па Дупени и така натаму. На секоја колона по еден-двајца партизани наоружени, меѓутоа ние патувавме само ноќе. Преку ден се криевме во шумите, бидејќи имаше авиони, бомбардираа и така натаму, а ноќе се патуваше. Ноќе повеќе патувавме заради авионите. Ноќе, ден е во шумите скриени, тука кај што има водичка, кај Преспанско езеро и така натаму, нели? Без храна, без нешто, селата, селаните, од село во село, благодарение ќе не примат селаниве кои блекце, лепче и така натаму. Од селото заминавме од 8 сат, тука во Пожарско бевме од 9 и од 9 тргнавме горе према ова Ниџе планина. И цел ден патувавме, стигнавме навечер горе до самиот црт, граница со жица обележена. И се спуштивме доле, не фати, тогаш март месец негде имаше уште снег. Се спуштивме доле на неутрална, на југословенска страна, не фати темница и тука преспиевме во едни влашки колиби. Тоа е. Сестра ми, што доживеа една траума, она дојде, момчето и погина, тргна со девојче 4 години и машко со 2 години. на одење, додека стигнат во Романија, девојчето се разболе, 4 години умре од тифус. И мене ме носеа фактички, на раме ме носеа, или постари деца поголеми, или мајка ми ме носеше до границата и после границата, овој, се сеќавам, јас бев толку исцрпен, ми падна косата, веројатно тифус имав. Не знам која болест била, ми опадна косата, бев кожа и коска, со месеци јас не можев да стојам на нозете. Се пешки. Пешки, боси, голи, односно со опинчиња тргнати, стигнати, боси, со крвави ноги. Тоа има и документација за тоа, нели? Низ планините, од Бапчор, значи преку Бигла, па на Преспа, значи па одење преку Преспа, па влегување во Дупени, Долно Дупени и така натаму. Стигнавме до караулите и тука не однесоа до Градешница. Тоа е Мариево. Од Градешница отидовме во Старавина со војски камиони, стигнавме до Битола. Од Битола со возови стигнавме до село Браилово. Од Дупени, па од Љубојна се качиме во камион. Тука спиеме една или две вечери, значи во селото. Од таму на камион до Битола, од Битола во едни вагони теретни до Прилеп, прифатилишто ни беше во Слепче, кај манастирот Слепче, од Битола према Прилеп, во еден манастир тука престојуваме одреден период и едно време заради тоа што слаб беше и приемот тука и исхрана и се, а веќе бевме малце као позрели и можеме да се бориме, еден ден организирано тргнеме назад да си одиме, нели, за Егејска Македонија. Со возови до село Браилово. Стигнавме. Од Дупени, па од Љубојна се качиме. Пиеме една или две во камион. Тука, значи, во селото, од таму на камион вечери, во едни од Битола вагони терет, Прилеп, едни до прифатилишто ни беше во Слепче, Слепче, од Битола према Прилеп, во еден манастир тука престојуваме одреден период и едно време заради тоа што слаб беше храна и се, а веќе бевме малце као позрели и можеме да се бориме, и приемот тука и тргнеме назад да си одиме, нели, за Егејска Македонија. Со возови до село Браилово. Стигнавме. Љубојна се качиме од Дупени, па од во камион. Тука, значи, во селото, од таму на камион вечери, во едни од Битола Прилеп, едни до прифатилишто ни беше во Слепче, од Битола према. Не нахранија, се измивме, се пресоблековме, кој имаше што да пресоблече. Кога стигнавме во Желево, пак спиев, јас не се сеќавам баш на деталот. Тогаш дојде татко ми. Да не посети, да не види, бидејќи тој тука бил во близина со единицата. И ова, само кога се освестив, кога си дојдов при себе, го видов вака само како сенка. Тој нормално не прегрна, не бакна и од тогаш веќе не го видов освен на сон. Бевме исплашени. Јас се сеќам дека мајка ми му викаше на братот: „Оди, дај некоја кокошка, некој петел, нешто, сретке му вратот, земи, да носиме, не знаеш кај ќе одиме.“ Ќе одите во школа, ќе учите и ќе се ослободиме и вие ќе си дојдете. Значи, фактички на готово. Тоа беше паролата. А за да можеме ние да помагаме овде, не можеме цело време со децата да бидеме, значи вие ќе одите, ќе си бидете во училиште и ние ќе ја ослободиме, а вие ќе се вратите. Два-три месеци додека заврши војната и ќе се вратите до Битола, така знаевме ние сите. Отидоа тие трите, сестра ми, двата братја. Ние мислиме во Битола, а тоа дури во Романија ги однесоа. Но потоа во Битола не распоредија во вагони, во возови, овие товарни возови, не изнапикаа и не изнатрупаа, значи, до Белград. Од Белград се не префрлија во други возови, да речеме унгарски, романски, полски, чешки и така натаму. И од таму, значи, во камиони, во Битола, во Битола сеќавам некој оброк ни дадоа, што чај со лепче некој така. И во вагони за стока, не беа тоа вагони за патници, туку за добиток. Од таму во првата станица беше во Скопје, мислам, кај што излеговме од возот, и во Скопје добивме некој оброк. И од таму до Белград, и во Белград беше всушност раскрсница. Да, и тоа не е оде по фамилии или по групи, ќе рече, овој вагон оди за Чешка. Не товарија во товарен воз. На границата после со Руманија бевме ни измије, ни избањати, ни ништо, бевме цели полни со вошки. Кога дојдовме на границата со Руманија, не слекоа све, не пуштија во некои базени вака, може тие бањи беа, се избањавме. Не качија во воз, и тоа со, не во, како други што не кажува, туку со кревети за спиење, и се разбудевме во Чешка Република. Таму во логор не сместија. Тоа беше 48-ма во март месец. Разболе ми се калина, во това полје широко, широко. Никој при неја немаше, само едно пиле шарено, шарено. Никој при неја немаше, само едно пиле шарено, шарено. Во уста вода носеше, со крилца сенка држеше, држеше. Еј, море пиле шарено, шо добро виде од мене, од мене. држеше. Со масло крилца ладеше, ладеше. Али бидејќи гладни за леб, немало леб, не се давало и многу пати моите овие родители со мајка ми, памтам, ќе одеме од едно село во друго, тоа прилепските села, едно друго. Многу пати кујчиња не нападна и ни вика: „Бе, шо, вика, вас не можеме да ве раниме тука, ние сте еден.“ И стварно не еден. Секој, некој бара, ко чергари, ко питачи, тоа е ужасно едно друго. И ајде, од таму ваму по две недели, дојде наредба, кај ќе не носат, вика, ќе ве носиме, кој знае кој каде, вика. И од тука не товарија во вагони, товарни вагони, со стока што чува таму едно друго, товарни вагон, послани слама едно друго и во еден вагон колку, 20, 30 души. Се извине, кој тука, кој болен, кој кашля, кој... За никаде, тоа ужасно било. Дојдеме во Београд и од Београд одма не однесат во Гако, некој во Сомбор, некој во Гако. Не интернира близу Сомбор, пошто не сакавме ние да одиме, со сила не интернира тогашната власт на Народна Република Македонија. И не однесоа во Гаково, близу Сомбор, на едно 15 километра. Во тоа село Гаково бевме сместени некаде околу 10.000 жители. Сите во колектив. Не броја, да ме извините, како овци. Толку, толку, толку ќе одат во Руманија, толку, толку во Полска, толку, толку во Чешка и така. На почетокот на мај заминавме за Руманија. Кога стигнав во Руманија, тука беа дојдени и други деца, и од Леринско, и од Воденско, од сите собра тука стигнавме. Тука во еден замок не сместија. Проблемот со име и презимињата, пошто бевме сите тука само Македонци, се умеша негде, мислам, тие амбасади. Тука уште привремена влада беше во Руманија, така наречена една жена, Ана Паукер. Амбасадите грчки, бугарски, тука нешто, они дознаа првата група што сме стигнале тука, нешто правеа некои маневри и вршеа притисок со презимињата, ама тогаш дојде до една солуција да добиеме сите броеви. На еден медаљон, од едната страна Марко, од другата страна бројче. Првото престојување во Романија беше во едно село Ваца, се викаше, бидејќи Романија беше сојузник на фашистите, на Хитлер, до 45-та, нели, 46-та, а ние отидовме таму, дојдовме 48-ма, значи само за три години сѐ уште состојбите во Романија не беа средени. Дали ќе стане комунистичка земја или ќе остане како монархија. И имаше многу, овај, луѓе кои беа за монархијата, значи за царот да владее, така да тие што беа, нас не гледаа како мали комунистчиња, нели? Така односот нивни беше многу непријатен, исто имаше случаи кога ставаа храна, кога се правеше храната за нас, значи ставаа, пронајдоа таму луѓе, мислам, среќа што имаше инспектори и луѓе од Меѓународниот Црвен крст, па пронајдоа на време дека храната е отровна, иначе ќе не отрува. И сега таму во тоа Ваца, тоа беше мало место едно, тешко и може да се најде на картата. Ни ги земаа сите алишта, прво, и ни дадоа едни биџами, као затвореници со во штрафти. Бројчиња имавме? Имавме и бројчиња, и ни дадоа тука исто така на некои медалиони. По бројчиња. По бројче. Медалиони со ликот на Маркус, а од другата страна имаше бројче. Бевме прибрани во детски дом. Во детски дом од Гаково, 250 деца, земеа, не испратија за Загреб. Требаше во Загреб да идеме во детски дом. Меѓутоа немаше место таму и беа принудени да не префрлат во Ровин, на островот Света Катерина. Таму останавме едно 6 месеци. Потоа направија фузија на два детски дома, од Ровин и Црквеница. Во Црквеница бевме сите Македонци. Не однесоа на Свети Катерине на околу 150 деца на Свети Катерине на едно острово близу Ровин, на Истра. 3 месеци бевме таму како на одмор. Од кога почна во негде крај на август, септември, не однесоа во Црквеница во дом. Ја бев во југословенските домови. Прво бевме во логорот, од кога не исчистија. Па не сместија, не однесоа, се викаше Микулов. Таму бевме, таму имаше калуѓерки. Тоа беше некој као манастир. Таму беа калуѓерки, се сеќавам, со бели капчиња, долги црни, спиевме во убави соби, кревети, во големи соби. Се сеќавам, таму имаше и клавир и не учеа побожни чешки песни. Таму ни даваа играчки, тоа чудо невидено за нас. Од мониста сме праеле разни тацнички за вруќи тенџериња што се стават, не учеа песни, не бања, не облекуваа, бевме дотерани кукли. Во домовите бевме како во логори, затворени. Немавме комуникација со Романците, бидејќи бевме мали ние, поголемите деца можда во другите домови поинаку било организирано образованието, но ние што бевме во Синаја, бидејќи бевме помали, бевме затворени во еден комплекс на хотели, било порано, тоа било туристичко место во Синаја, еден комплекс на хотели, и тие биле претворени во детски домови и во училишта, и таму учевме без комуникација со романските деца. Не однесоа во Тулгеш. Тулгеш беше, тоа е една касарна австро-унгарска во времето беше, значи голема касарна, кај што можеше да собери 5-10 илјади деца. И таму не однесоа, во Тулгеш останавме 2 години. Па исто и овдека, значи, не гледа брат, сестра, кој каде. Значи, ми сестра ми за целото време, ние дури бевме во Романија, брат ми беше во еден дом, сестра ми во друг, ја во трет. Кога стигнавме во Полска, стигнавме ни со име, ни со презиме. Стигнавме со бројче. Но тако стигнавме како. Не распоредила по години. Од 9 до 10, да кажеме, во еден дом за машки. Од 11 во друг дом, од 13 до 15 години, сосем така по возраст. И помалите исто така. Како се вика, тие домовите, почнувајќи најмало Гливичанка, Гурник, не, Гурник за машките зборам, Барбурка и Мажења. А ја од Бела Црква во Словенија, Кругло, Дутувле, Шинтвит. Јас сум бил во пет-шест дома таму. Значи, во Тулгеш беше второто сместување, па после во Синаја отидовме, други 2 години останавме таму, па од Синаја во Орадеја, отидовме од Орадеја повторно во Тулгеш. Од Совата отидовме во Арад, од Арад во Тулгеш, од Тулгеш во Синаја, од Синаја во Орадеја. Осем оној престој од 3 месеци во Ваца, кој беше навистина грозен, И тоа бевме, немаш право да излегуваш во бодликава жица, во еден мал простор. Да, некој апсолутно како логор. После тоа беше навистина многу добро, посебно кога бевме во Синаја и во Радеја. Во Синаја бевме сместени во оние кралските палати таму што. Во детски дом сите беа поделени на чети. 12 чети беа. На секоја чета имаше командир и заменик командир. Ние како војници беме. Сабајле ќе станеш у 6 сато, ќе се измиеш, ќе се облечеш, кревина ќе постелеш, ќе се наредиш строј, гимнастика ќе направиш сабајле, ќе одиш на школа, од школа ќе излезиш, на ручок во мензата, од мензата ќе одиш на школа, после школото, кога ќе се заврши, имавме малку слободно време, ќе поиграме во дворо, од ова па на вечера и после вечерата таму колку имаше, пола сат, 1 сат време, и во 8 сато ќе си легнеш. Таму бевме во Микулов и во уште еден дом, Храстава се викаше, само Македонци. Ама, после таа Храстава, се викаше и тој беше дом, некој вид палата на некои си богати луѓе. Тие беа судети Германци кои што беа иселени, тие беа празни. И таму бевме само Македонци. Ама неко ова партијата грчка, они не кажаа дека доаѓаат и Македонци, они не третираа дека сме Грци деца од грчка држава, од Грција. Нас не третираа како емигранти од Грција, но ние што бевме Македонци, во нашите свидетелства стоеше дека Македонец. Не третираа и како Грци, и како Македонци. Ние затоа и учевме македонски јазик таму. Учевме и грчки, воопшто, мислам, вика грчки деца. Значи, бидејќи доаѓаме од Грција. Меѓутоа, со самото тоа што учевме македонски, значи учевме и грчки, романски и руски. Цело време како Грчинија не сметаа, грчките деца, се до ова кога почнавме веќе со школување, кога им кажувавме на нашите професори дека ние не сме Грци, дека сме Македонци. Грчката комунистичка партија го имаше организирано образованието на грчки јазик и дополнително на македонски. Јас колку што памтам, сега изгледа во различни домови имало некои разлики, меѓутоа во Синаја нас не учеа, мојата генерација, тие што бевме, прво одделение, односно прво, второ и трето, таму што учев, не учеа грчки учители, партизани, ранети, осакатени партизани. Првиот учител ми беше еден партизан без една нога. Имаше некои воспитачи, и Македонци, и Грци, меѓутоа кои не беа професионални воспитачи. Тоа беа луѓе, мислам, овај, ранети кои учествуваа во борбите, некој изгубил нога, некој рака, некој око, некој тоа. И сега тие најчесто ги испраќаа да бидат воспитачи и сега нормално, јас знам од мое лично искуство дека беа фрустрирани, комплексирани и носеа гнев во себе, и со право, нели? Меѓутоа, често пати од немање знаење како воспитачи, тој гнев го истура на нас децата. Школото, пошто не работеше во саботите, ни дозволија саботите да го користиме за да учиме грчки. И сега, јас лично, кога ме тераа да учиме грчки, ја и реков: „Ја грчки не учам. Јас сум Македонка.“ И тогаш се сеќам, таа учителката се викаше Вангелија. Она имаше, таа беше Македонка, ама Грк маж имаше, партизан, и ме фати за коси, ме фрли на земја и со клоци ме тепаше: „Јас тебе ќе ти кажам кој е Грк, кој не е Грк.“ И мораше ме тера. И ја бев толку упорна, не сакав да зборувам грчки, а учев 2 години, ама со молба на директорот и на чески персонал што имавме тамо, ако може, дека дознаа дека има некој револт кај нас кај децата, и ни набавија, не знам од каде, кој, еден учител, Никола се викаше, и тој ни предаваше. После саботите учевме 2 сати грчки, 2 сати македонски. Меѓутоа, имаше револт кај нас Македончината, кој што не ќевме да го учиме грчкиот јазик. Во црквеница. Во црквеница. И дојде до несогласие, до неразбирање и така едно време се побунивме и после се смирија духовите, откако побаравме од Македонија да не испратат македонски учители. Се каравме, знаете што? Кога им кажува, на пример, бевме, седевме со чешки деца, учевме, нели, игравме, они кажуваа: „Солун е нивни. Солун е нивни.“ Е, па не може Солун да е, некој се лазуни, да просиш влак на и напред и назад, ќе ми кажуваат, он Солун бил нивни. Бе, каков Солун ваш? Често пати доаѓаше до конфликти. Вие сте Грци, не сте Македонци, а ние викаме ние сме Македонци, не сме Грци, и така доаѓаше до конфликти. Ние се дружевме, и Грци и Македонци, пријатели станавме. Некои од Грчината научија македонски, значи, добро да зборат како што ние што учевме грчки и така. Учевме и македонски, и грчки учевме. Речиси се на унгарски, но имаше додатни часови по македонски јазик, значи како македонска литература, македонска граматика и македонска историја имавме, и географија, реков, нели? Исто така и грчка имавме, на грчки јазик учевме, и таму научивме грчки, всушност. При тие 2 часа неделно што ги имавме, наставникот предаваше и за историјата, и за јазикот. Кои биле нашите писатели, кои се нашите револуционери, така. Само нешто пократко, што дозволуваше партијата. Да не биде некој и од таа страна, и од таа страна. Значи, само тоа грчката партија што преповедуваше за кого може да се збори, за кого револуционер и историја на македонскиот народ. Наутро кога ја пеевме унгарската химна, грчката химна, си ја пеевме и македонската химна на нашиот народ, нели? Се собиравме во каре, од сите овие згради, бевме многу деца таму, бевме, што знам, околу 1400, 500 деца бевме во Тулкиш. Да, и првин ги пеевме химните, ова, првин грчката, па македонската, па романската, и потоа почнуваше, ова, од звучникот, разгласот, денеска во борбите за ослободување на Грција загинале тие и тие и тие, меѓу кои го спомна и татко ми. Тоа беа информации што никој не ги сакаше фактички. Секоја недела се правеа спискови, се става на табла, на ѕиден весник, ѕидна табла, спискови на загинати. На загинати партизани. И нормално дека секоја недела се слуша пискотници, плачење, дека му загинал брат, дека му загина татко, дека му загина мајка, дека му загина роднина и така. Преку Црвен крст се баравме. Ја, пошто бев више писмена тамо, мајка ми ми збореше, ја ќе пишувам и пишував во Црвен крст дека ни фали тој и тој брат, ги нема. Па се најдовме преку, издаваа списанија Нова Македонија, не, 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 не Нова Македонија, не знам како се викаше списанието, три листа на грчки, еден лист на македонски. Тоа се издаваше во Руманија. И тамо ги има на слика и тие од Унгарија, на слика имаше многу деца и ги најдовме тамо на сликата дека беа Фоте, Мичо и Тина. И ние после со молби преку Црвен крст успеавме да дојде до кај нив и да ни ги донесат во Чешка. Во Полска више имаше, се печатеше еден весник Демократ. Првата страница беше на грчки јазик, втората страница беше на македонски, трета на грчки и четврта на македонски. Тој весник Демократ се викаше. Сите борби, сите офанзиви, тоа се пишува ова. Информација од тоа што се случува со војната добивавме како пропаганда. Секој ден, значи, пред да одиме на ручек или на вечера, ќе не строеа во дворот и кажуваа вести дека Демократската армија напредува и така натаму, дека Лерин е ослободен, но дека брзо ќе се вратиме и така натаму, меѓутоа по крајот на граѓанската војна, кога се виде ДАК изгуби, тогаш имаше штама. Расцепот меѓу Сахаријадис и Маркос, елиминирањето на Маркос и ово, оцрнувањето на Маркос, тоа било главно, глорификацијата на Захаријадис, смртта на Сталин, што било многу вака, кога умрел Сталин, ние сите плачевме цела недела и така воспитани. Нас не учеа, ни вршеа пропаганда дека имаше дури книги, сеќавам, кои што велеа дека земјата во која децата не се смеат, тоа се мислеше на Југославија, Тито беше прикажан како џелат, нели, проамерикански, тоа беше после 49-та година. Така да, Сталин, ако останеше уште 10 години жив, ние не ќе можеме да се вратиме. Па, Сталин кога умре, бевме, мислам, во дом бевме, му стоевме стража пред поштовање, плачевме, ова, она. Бевме воспитани во духот на социјализмот, ама добар живот живеевме. Не можам да се жалам. Имаше приредби во секој вид, имаше проекции, доаѓаше еден камион, нели, со платно и проектира се филмови. На отворено, бидејќи немаше сала некоја специјална за тоа. Имаше една киносала, има тој градот, имаше бања, градчето и киносала. Од таа киносала одевме према распоред на времето на сатови, не, одеа на предавање на школа. Имаше цензура. Кога се испраќа писмо тако нешто, планираш нешто да кажеш, тоа беше тешко дека ќе оди писмото. Ние после 3 години добивме писмо од мајка ми, бидејќи татко ми почина таму, дека тука се, значи, во Македонија, во Југославија, во Скопје. Па, ја немав контакт, само знам кога дојде мајка ми да ме посети, ја не сум сакала да ја примам, мислев дека не ми е мајка. Сум ја заборавила и просто сум ја игнорирала од мене. И после ми кажа дека ми е мајка она, роѓена. По 8 години, значи 55-та година, во јули месец, брат ми тогаш беше во Букурешт, дојде во Тулбеш, ја во Тулбеш бев и ми кажа: „Ајде сега ќе се враќаме.“ А преку Црвен крст ги најдоа родителите, татко ми беше во Ташкент и преку Црвен крст јас и брат ми отидовме во Ташкент. И избегавме у шумата, бидејќи не сакавме како Југославија, дојдеш таму, нели, во таа земја која што владее тоа, владее ова. Но после дојде со полиција, не најдоа Во шумата не собраа и со камиони не однесоа во Букуреш. 80 деца патувавме во организација на Црвениот крст на Југославија и на Романија. Тоа заедничка акција беше. И 80 деца, тоа не е мала група сепак. Чувството, покрај сите немаштини и отсуството на родители, детскиот живот сме го некако навикнале со дружење со деца, без разлика дали се Грчиња, Македончиња. И тоа го прифативме како такво. И имаше многу, мислам, трогателни сцени кога, наместо да се радуваат некои, нели, кога требаше да заминат, имаше сцени кои, значи, не сакаат да заминат, сакаат да си останат со пријателите, со другарчињата, така натаму. Разболе ми се калина, во това поле широко, широко. 54-та година, после една акција на Меѓународниот Црвен крст, се вратиме во Грција со цел да се собереме семејството, затоа се вративме. Не можевме тука да дојдеме заради информбирото и односите на Романија и во Советскиот сојуз со Југославија. Руманската бригада, овака се вика, фудбална ова, игра во Атина фудбал. И сега, послободен беше чичко ми, нели, во Пелопонез, кога слушна од Руманија ќе дојде, имаше слушнато, има и две ќерки во Руманија, мажени, таму се останати. И му вика на таа жената: „Да не се плашиш, јас ќе се вратам, 100% треба да е син ми“, вика, „во таа бригада. Ова, во таа фудбална“, вика, „команда, 100%.“ И тој оди, зема карти во стадионот и сега гледа, Панде става два гола. И викат: „Костовски Панде, Елинас, Грк.“ А од каде не го кажуваат. И чичко ми како седеше, пат паѓа. И двајцата го земат, бргу го носат во што имаше таму, нели, имат секогаш брза помош во стадионите. И го освестија, вика: „Ова е мој син.“ „Панде, како е твој син? Ти од затвор, син ти таков син.“ Не му верува. И тој тап сликата. Толку јака била пропагандата што за две години, ова е, се срамувам што ќе го кажам, меѓутоа е вистина, пропагандата била толку јака во тие две години, во училиштето, во црквата, надвор, медиумите, да речеме, што јас, како син на партизан, почнав да се срамам што татко ми бил партизан, затоа што реков, партизаните ги нарекувале Грците листо симоритес, бандити и плячкаши. Татко ми рече: „Не, јас пушка не фрлам.“ А имаше шанса да остави пушката, а да останеме тука, во Скопје. Не моравме да продолжиме, зашто многу фамилии останаа тука. И не остави пушката и после 59-та се најдовме со татко ми, каде живее, дека живее тука во Скопје. Па исто 57-ма тие од Унгарија, па тие државата дозволи да ги од Унгарија да дојдат во Чешка. Сестра ми таја се остана во Грција како мажена. Фактички не можеме да дојдеме тука, туку се вратиме во Грција за да се собереме, но и таму не можеше да дојде татко ми затоа што уште биле грчките закони и политика ригорозни, ригидни и овај, и така после се собравме тука семејството после десетина години овака раздвоен живот. Еден, ова, у затвор у Грција беше Коло, избега после у Германија, 41-ва. Другиот у Грција ми е жив. Една сестра во Австралија отиде, беше по државите во Руманија. Имам друга сестра пак во Албанија, во Руманија беше. Сега во Грција. Јас сум тука сама. Татко ми, како што ви кажав, беше во Југославија останат и тој никогаш не се врати во Грција. Мајка ми во 49-та година заедно со многу партизанки и жени што помагале, нели, што ги помагале партизаните, заедно со нив, преку Албанија, бидејќи југословенската граница беше затворена, преку Албанија, тоа Петре Наковски е подобро, нели, попрецизно може ви раскаже за тоа, преку Гибралтар и така натаму, со бродови, специјални бродови, тајни бродови, преминале во Полска, потоа мајка ми во Чехословачка и од Чехословачка дојде во Унгарија. И по 2 години, заедно со мајка ми, 56-та година, и двете сестри, што беа во Унгарија и брат ми, дојдовме во Скопје. Татко ми доаѓа 61-ва од Америка, го повлековме, направиме визи, си дојдоме овдека во Македонија, прво јас, со татко ми и мајка ми ја зедовме од Чехија, од кај синот, дојде на одмор и ја задржавме. После 5-6 години дојде брат ми со фамилијата од Чехија, сестра ми од Русија, така се собраме, изградиме во куќа. Татко ми и мајка ми, по завршување на граѓанската војна, беа во Полска отидени. Двата браќа беа како партизани преку Албанија во Ташкент. Двете сестри мои беа во Романија. Јас бев во Црквеница во Хрватска и една тетка, сестра на мајка ми, во Бугарија. Значи, во пет држави бевме една фамилија. Се сретнаме 1978 година овдека во Република Македонија. Тоа беше после 30 и повеќе години видување. Грци подаваа документи во грчката амбасада, ние подаваме документи во југословенската амбасада. И нас, после 10 дена ни доваѓаше писмо, оти нема место каде барате. Нас не определија за Дебар. И ние му написаме писмо, пошто супругот ги знаеше местата тука. И написаме, ние ако сакаме од Ташкент, тука живиме добро, имавме, Ташкент е како Скопје, нема нешто што нема. Ние не сакаме во Дебар да одиме. Друго писмо ни дојде, нема место за Скопје. И јас тогаш вадам виза во Москва, летам сама во Москва, во амбасадата, и викам, ќе се запишам кај Тито. Ме запиша, ама ме прима еден друг. Подсекретар рекоа, Тито не може да ве прими. И му кажав ја цела ситуацијата како, оти ме напаѓат, два пата ме нападнаа. Така, и во Афганистан што ме нападнаа во Бухара, од тоа ме нападнаа. Слушат Афродита. Нема име Афродита таму. Кој е таа Афродита? И сега ти влегуваат натре, кој знае, млади шпиони што имаат. Полиција веќе ни почна против нас, за да бегаме да оставиме куќи. Имавме изградено, ние многу куќи изградиме во Ташкент. Ташкент беше, но, колку беше, 600.000. А сега Ташкент е 5 милиона. Ние го изградивме, наши партизани. И така една ненавист против нас и тоа беше причината да бегаме. Грците бегаа за Грција, ние за Југославија. Отидовме кај вујкото, имавме не знам колку долари, тогај ни сменија. И му вика маж ми на вујкото: „Еве, рече, овие пари, вујче, ни дадоа, додека се снајдиме да видиме со работа или што ќе правиме.“ И вујко ми, знаеш што ни рече на маж ми вујко? Ние со две деца, со куферите: „24 сата мое јадење, пиење, понатаму ништо не знам.“ И станавме другиот ден, се облековме и тргнавме. Кога сме дознале преку Црвен крст дека тука живее, па тогај татко ми дојде со два куфери, како што кажуваме во една приказна, Чичко од Америка, да не посети. Ама не најде сите возрасни. Кога дојде татко ми, не плачење, Што возрасни деца да видиш татко, да го видиш, не го памтам од дете. Ми донесе џемпер, ми донесе фустанче. Ја мислев дека кога ќе се сретнам со мајка ми, треба да му проговорам на грчки. Па што знам, ето така, бидејќи имаше доста Грци, значи повеќе тие воспитачи беа Грци во Романија. И се прегрнавме и ја му викам: „Γεια σου, μάνα.“ Значи, здраво, мајко. И она ме бутна вака. Ја прашува поголемата сестра: „Абе, вика, Лето, вика, дали ова, вика, нашето дете што го испративме, да не е некое друго што, вика, зашто?“ Не знаеше грчки, мајка. Озна беше тогај. Тоа беше најстрашната работа. И требаше да поднесовме молба да ни одобрат дали можеме да одиме кај фамилиите. Без дозвола не смеевме да излеземе во друг град. Па тоа озна. Озна. Секаде имаше. И тука кога бев, исто следеа, значи. Два дена ме држеа у Битола, два дена ме држеа у Козле, у логор, дур да дојдат да му кажат како се викам маж ми и свекор ми. После на крај го земаја чичко ми, тука официр заврши, и дека рече да продолжиме во Македонија, во Егејска, и го однесоа на Голодни степен, ова е шпион, вика. Дека сака да тргне војската натаму. Е така. И после ме однесоа во Живојно, од Живојно у Кременица, од Кременица кај ме носеа, не знам, у едни куќи, у едни села. И ко му каза ка се викам, и ме удри тој Пеев, еден егеец на Топурко вујко. Главен беше туа и ко ми врза два-три шамари. Реку: „Зашо ме тепаш?“ И ми збори по грчки. Вика: „Ти си шпионка.“ „Каква шпионка?“ Реку, „ја од затвор бегам. Не, туа ми е мажот, туа ми е свекорот, туа ми се роднини.“ Од Угеш отидовме со камиони, не однесоа до Букуреш, од таму со воз. И влеговме во Југославија, во Кикинда, или у Панчево, не се сеќавам во кое место, не симна од возот и не стави у затвор. Истиот ден кога пристигнавме, не однесоа, да речеме, во Идризово. Тоа беше прифатниот, ова, местото, прифатното место за сите што доаѓа од сите од источните земји. Од Панчево дојдовме во Скопје и моите, мислам, нашите не чека на железничка станица, во станица, меѓутоа возот застана овде у Маџари. И овдека не симнаа и во Идризово не стави. Да, не испитувани. И три дена и овде во Идризово не чува. Повторно ќе кажам, значи, не третираа како затвореници. Меѓутоа, оние што беа постари и овде ги испитуваа како, шо школо, како, дали знаете тоа, дали знаете ова, дали вака, онака. Останавме 20-тина дена во Идризово, во рамките, значи, на затворот некаде, нели, а тоа било веројатно и затоа што нас веќе, јас тогаш бев 15 годишен, и брат ми, сестрите поголеми од мене, и не испрашуваа. Мислам, посебно ги испитуваа тие што беа постари, 20 години, што има 18, така натаму. Во трето или четврто одделение, како секоја учителка праша кој од каде сме. И ја праша сестра ми, учителката: „Од каде си, Дора?“ Вика: „Од Герман.“ „А каков јазик?“ „Македонски.“ Станува девојче, вика: „Не, учителка, таа е егејка, не е Македонка“, вика. Не рачуна чужи. И ден денес. Кога дојдовме од Руманија, 55-та година, отидовме тука во општината да се пријавиме, му рековме Манов, Коле Манов, и он вика: „Нема Манов“, и звучеше малку на бугарски, и вика: „Манев.“ Така да брат ми во Австралија е Манов, ние тука сме Маневи. Лична карта извадивме после во Велес, откако отидовме по Меново, ама со црта. За дека си Егеец. Македонец пишуваше, ама чим има таа цртата се знаеше. Црт, вака црт. Имаше еден пежоративен, ова, Егеец, нели, и така натаму. Тоа некаде повеќе беше заострено, некаде помалку. Јас лично никогаш не сум осетил дека некој да гледа со презир егејци или оно, и покрај тоа што постои таков термин егејци, меѓутоа ме и тоа не ме навредува, бидејќи егејци значи луѓе кои доаѓаат од егејскиот дел на Македонија. Види, локалното население бевме доста прифатени, ама што можат и тие да ти помогнат кога тога војната заврши и Југославија? Тога беше мизерија. Со тоа што ние, тебе, кога живееме таму во Тресинци, тука во Бутел, ни доаѓаат, ни даваа пакети од Црвен крст. Алишта од Црвен крст. Сакам да речем, државата можела да помогне, ама што можела кога и таа сиромашна, не била толку развиена. Може било Словенија и тие земји беа, али за Македонија беше голем товар на македонскиот народ. Бевме пречекани, доколку што можеа силите на државата. Иначе, имигрант си е имигрант, кај да си. Само ние, ако мене ме беше најтешко, кога вели егеец, или мене ме има пцуено во затворот да ти твојата крв е егејска, знаеш? И тоа највише ме, оти нашата крв даде, нашето околија даде и селото, како Вардар што течи вода, така има дадено крв. Беше забрането одење во Грција, бевме осудени. Моите родители беа осудени на смрт. Таква пресуда баба ми ни донесе 1956 година. 49-та година по поразот на Демократската армија, на, ова, бидејќи било едно од најреволуционерните села, било тотално, ова, запалено, изгорено, дури гробиштата, овие, биле прекопани, да речем, копани за, ова, уништени, можем да прават стадион. Што да видиш, само црквата постои. Школата што беше порано се гледаше вака црква, школа, ама сега и зидовите се изрушија. Вонатре во школото две дрва растат, како лани така што бев, што видов. Друго нема, ни гробишта има, немаше ни свеќи кај да запалиме. Вика, ги изораја гробиштата, ништо не остана. Не само конфискувано, него уништено. Не постои селото мое, црква постои. Селото е, само црквата стои и школото, друго од селото нема нити една куќа просто. Се накатоса селото сега, зашто ни заваа нашите куќи, дојдоа други и така завршија со македонското. Се повеќе грчки зборови. Нашето, на пример, многу настрада. Го ископаче, камен нема селото. Ја бев во Албанија и од таму отидов без пасош. Го прошетав селото и се вратив во Албанија. Нашето село сѐ уште постои. После 65 години успеав да одам бар да го видам. По прв пат отидов во селото 2001 година, значи, после половина век. И тргнавме, прво рековме да појдеме некаде на летовање, после враќањето да појдам во селото. Верувајте ми, уште како дете тој пат, селото мое Солун, како на сон го паметев, а и прочитав на една табела, пишуваше Едеса. Едеса во превод е воден. И верувајте, колата, не знам на кој начин ми заврте кон селото. Баџанокот ми замина. После застана, вака, што му викам, не можам да издржам. Мораме да се вратиме. И отидовме во селото, уште кога стигнавме, уште не седнати на столици, стигна полиција. Дедо ми го оставил, значи, имотот на децата, но додека жива баба ми, баба ми да го користи. И додека била жива баба ми, значи, го користевме имотот. Но, кога починала баба ми 55-та година, после една година од нашето враќање од Романија, државата ни го зема имотот. Фактички останавме на улица. А и ние имавме огромен имот од околу 45 ниви, девет лозја, осум ливади, три куќи и дуќан, и плус овци и друго добиток. Сето тоа, татко ми го имаше напишано на нив. Јас зборев со тие, вика, ако имаше таква наредба, ако случајно татко ми од имотот го пише и на мое име, и на другиот брат што не постои, онда тој дел, вика, државата ќе го конфискува. И затоа го пиша на тие деца што се таму, а на мене пише што таму, не знам. 500 драхми. Моето семејство имаше од три страни имот. Од страна на мајка ми, татко ми и од дедо ми, значи. Имотот, значи, околу 14, 15 хектари земјиште сме имале. Со тоа што имало шума, имало лозје и ред други работи. Ние имавме многу овци, кози, мислам, од тој вид, и доста земја. Јас имам 20 хектари тоа, се Грците ми го зеа. 20 хектари работно земја. Дедо ми мој ја купувал од Турците тоа. И сепак после Турците кога се отидоа, таа земја беше поделена на селаните, кои сте. Како ние избегавме, исто така ние отидовме, нашата земја, ама поделена селаните. Тоа се како ќе биде, што ќе биде, никој ништо не знаеме. Некои документи постојат, ама не се целосни. Према кажувањето на овој најстариот брат, бидејќи он ги работел нивите, абе, вика, ние, вика, немавме, вика, документи, бидејќи прво турско беше време, после грчко, па после бугарско, а ние, бидејќи во селото се знаеше, ќе се омажи ќерката и даваме ова и ова нива, као чеиз. Ќе се омажи и ова и ова и се знае селото дека е тоа така. Доказ немаме за имот, затоа што целокупната документација изгоре со самото горење на селото. Не мислевме тогај на тапи, не мислевме на документи, на крштенички, на све што било, вика, или на покукнина што имавме нешто повредно да го земаме, гледавме да си го спасиме животот. Имаме, татко ми, знаеме кај ги чуваше, во едно коморче имаше со клуч, таму ги чуваше. Ама тога како стана, не можевме да влеземе, ти викам, све искршено беше од авионите. И не можевме да влеземе, да бараме ништо, само гледавме што е, што викат, и лепче не земевме да јадиме. Оти ги имаме тапите, сакате да ги видите тапите? Од 830 година на арапски со воден печат, на арапско писмо? Тоа и во Грција имаше жртви, и во Грција имаше палење, јас и таму бев. Меѓутоа, македонскиот народ, они го истребија таму. Тоа беше и целта да се истреби. Затоа што кога нареди грчката влада да се вратат партизаните, учесници во Втората светска, во партизанството сега, нели? Втората војна. Но по род Грци. Тие што не се по род Грци, не смее да се вратат. Значи, ни еден Македонец, ја не знам што да правам, како да ги молам, немам право ја да се вратам, не ме сака, ја не сум по род Грк. Многу пата си ставам на прашање зошто го напуштивме ние. Борејќи се требаше да останеме. Што беше тоа, дали беше исто измама на Комунистичката партија? Иако велеше ќе се бориме, ќе имате право едно друго, да не беше таков некој договор со режимот грчки, да не исчистат како такви македонците, да бидат чисто македонци, да, Грци, Или навистина беше таа вистина дека ако се ослободеше, ако дојдеше до друг режим, ќе ги имавме тие права. Таа беше пропаганда грчка, вика, и децата што ги собраа, и вашови истераа, за да ни истребат, вика. Граѓанската војна беше голема грешка. И највише страдаше македонскиот народ. Нема село што не е изгорено, нема село што не е испустено, нема село што не е бегано во Канада, во Америка, во тоа. На крај не победихме, а ние повеќе изгубихме отколку добивме. Дали исправна беше, ама друго чаре немаше. Како ќе добиеме слобода? Без борба? Оправдана беше. Оправдана, зашто ако не примевме участие во таа, ние немаше воопшто и да се признаваме што имаме егејска дел на Македонија. Тоа до денес сите го знаат од таа војна. Беше оправдано. Беше оправдано, инаку сите ќе беа поколени. Многу пишат дека не требаше така да постапат, а не можеше. Секој ако дојди дома да те талчи и да те чини, што ќе праш, ќе бараш планина или ќе бараш друга држава да одиш. Така и ние моравме, без разлика, пострадавме, сторивме, ама не се жалиме. Тогаш почнав да бидам свесен дека овие луѓе преживеа една голема трагедија, еден егзодус во кој што не е баш, ние имавме, можам да кажам, некое условно среќно детство таму. Имавме се, имавме јадење, имавме храна, така натаму, детски игри и не мислиш на другата страна. Али кога се видовме со родителите, тогаш почнав да постанувам свесен дека, да, се поставуваш, вика, зашто и да ја откриваш трагедијата и судбината. Во затворот многу ме мачеа, многу млада бев, бабе, и бев убава жена. И кој ќе ме види, ќе направи молба да ме земе за жена од фашистите. Ја неќев, тоа се вика дилоси, не правев дилоси. Јас сум Македонка и со сакам мажо и децата и неќам. И со сила. Ќе ме мачеа, ќе ме тепат, не само мене, сите. Не, и не дал ни да се потпиша дека сум Гркина, ни да се мажа за Грк. Си дојдов тука со фамилијата, си ја собрав. Абе, порака сега до сите, не и егејци, не и тука македонци, не и бугари кај било, сите да сме сплотени, да не си го загубиме името, да не си го загубиме идентитетот. Тоа е најглавното нашо, да се зачуваме. Ако се изгубиме, онда не вреди ништо. Што имаме, што немаме, се ќе ни оди. Да се сакаме, да не речеме ти си егеец, ти си вардарец, ти си пиренец, ти си тоа. Сите сте едно, сите делиме една иста судбина, сите сме една крв. Има многу да се збори, само држите ја Македонија, да не го давате името. Не може никој да ни го зема името. Шо